Просторот во Трговскиот центар во Кочани, кој е неуреден и се користи како локација за контейнерите, подлог период е тема на критика и барање од граѓаните да се подобрат неговата функционалност и естетски изглед. Се работи за површина од над 100 метри квадратни, што поради недостигот од паркинг простор, возачите често ја користат и за оставање на возилата. Со тоа се нарушува целиот амбиент, а и се попречува нормалното движење на граѓаните со оглед што овој дел од Трговскиот центар е и пешачка зона. На последната седница на Советот на Обштината за ова имаше советничко прашање до градоначалникот, при што тој рече дека се размислува заедно со реконструкцијата на целиот простор на Трговскиот центар да се уреди и овој негов дел. Во тој дел е предведена реконструкција, меѓутоа баш тај дел не е предвидено да поплочување, туку ќе се потрудиме во рамките на ова што ќе го работиме како реконструкција, како парковско решение да го уредиме на еден соодветен начин кој ќе се вклопи во целокупната ова уредување на Трговскиот центар. Значи, тој потек ќе биде опфатен и ќе биде вклопен во целокупната ова реконструкција. Освен просторот каде што се лоцирани контейнерите, Илиев спомена дека, иако не се опфатени со реконструкцијата, ќе се санираат и оштетувањата на скалите во Трговскиот центар. Степениците во Трговскиот центар, значи, во ова поправка, искрено, не се земени во предвид, меѓутоа, додека го реконструираме, ќе преземеме мерки, додека се реконструира Трговскиот центар, да најдеме соодветни плочки кои одговарат и да ги реконструираме и да ги поправиме, да ги замениме сите што се скршени. И мене ми сметат, во право сте, и сите ќе бидат заменети за времето на реконструкцијата. Значи, покрај плочникот и сите на двете скали што се искршени степениците ќе бидат заменети. Проценетата вредност на трошоците за набавка на материјалот како и за изведба на реконструкцијата на Трговскиот центар изнесува 14 милиони денари, што целосно се обезбедени од буџетот на општината. Според техничката спецификација, шеталиштето и скалите во Трговскиот центар ќе бидат поплочени со гранитни плочки, а просторот ќе биде осветлен со вградени подни лед светилки и рефлектори. Планирано е да се постават и клупи, со што ќе се подобри функционалноста и естетскиот изглед на една од најпрометните површини во Кочани.